4000 тони првокласни сливи од Делчевско може да останат неоткупени. На вчерашната средба помеѓу производителите и министерот за земјоделие Цветан Трипуновски, договор не е постигнат. Вчера, да, вчера бевме кај министерот, не можевме да се договориме за субвенционирање на продадено кило и остана отворено тоа за понатаму. Кои се вашите барања? Нашите барања се да не субвенционираат со 6 денара, за да бидеме конкурентни на српскиот и бугарскиот пазар. А кој е одговорот од министерот? Одговорот остана, сега за сега нема пари, ќе видиме ако има пари, пак ќе разговараме, не мога ништо да ви обеќам и така остана. А вкупно, што значи тоа во цена, која е исплатлива цена за вас? Минимум 15 денара, за да може да си ги покриеме трошковите. Што е вметнато во тие 15 денари? Заштита, прехрана, орање, работна рака, што е сега многу скапо, од 7 до 8 денара по кило не кошта за берба. И дури минус сме со 15, ама ајде, колку толку, како што гледаме дека е лоша ситуацијата. За колкува количина се работи оваа година? Па моментално, мислам оваа година тука за во Делчевскиот регион сигурно има околу 3-4 илјади тона. Во однос на претходната година, колку е тоа? Малку помалку. 20-30% помалку. Од своја страна, министерот Трипуновски по средбата на својот Facebook профил напиша: Имав средба со претставници и одгледувачи на сливи од Делчевско. Разговаравме за годишниот род и квалитетот на сливите, како и за актуелните теми и проблеми со кои се соочуваат. Министерството е партнер на одгледувачи на сливи. Се работи за тоа земјоделецот да не биде повеќе социјална категорија. Го враќаме достоинството на македонските земјоделци.